Побарал пари на сопругата, но откако му кажала дека нема, започнал да ја удира со шлаканици. Откако не добил пари од ќерката, продолжил со физички напади. Против гостиварец кој се сомничи дека на 15 октомври извршил семено насилство. Основното јавно обвинителство Гостивар поднесе обвинителен предлог за кривичните дела, телесна повреда и загрозување на сигурноста. Кога ќерката се обидела да повика полиција, осомничениот зел нож од кујната и замавнал кон неа, во што бил спречен од сопругата. Тој продолжил со намерата удирајќи ја сопругата со кајш во пределот на грбот и левата над коленица, нанесувајќи и телесни повреди. Тој неколкупати на неговата ќерка и праќал пораки на телефон со закани кон неа и нејзината мајка. Обвинителството поднело и предлог за продолжување на притворот на обвинетиот. Во СВРТ-то ова било прва пријава додека во гостиварскиот центар за социјални работи нема податоци за ова семејство. Правниот советник Верица Тимосиевска од Сдруженијето Женски форум вели дека жртвите на семејно насилство се повеќе се охрабруваат да го пријават, но се уште постојат предрасуди. Тоа се традиција, тоа се обичаи кои се длабоко вкоренети во нашето општество и за кои навистина ќе треба време да се отстранат. Ако не целосно, барем нивното влијание да се сведе на минимум. Тимосиевска истакнува дека за да се охрабрат жените да пријават, но и да побараат кривичен прогон, треба да бидат финансиски постабилни. Трајно решение според мене би требало да биде да одстранување привремено, да жената се смири, да се стабилизира психички и да влезе во постапката, но пред се економско зајакнување на жените, да самите се почувствуваат силни доволно, да може да излезат од кругот на насилството. Понатаму нивната освестеност за тоа дека семејното насилство е обштествено зло и дека тоа е кривично дело кое мора да се казни. 45 жени побарале бесплатна правна помош или совет во Сдруженијето Женски форум за период од 10 месеци.